Ова е еден од оние предлог закони во кои што се инкорпорирани оној четврт сет на мерки. Сет на мерки кој што се уште не е операционализиран, но кога ќе видиме како поминува судбината на сите 4 сета на мерки, односно онаветување дека 1,2 милиарди евра ќе влезат во стопанството и во народот, а потоа кога ќе видите дека се реализирани само 350 милиони, логично се поставува прашањето каде се оние 850 милиони евра и колку од овие сетови на мерки се функционални. Она која што е главна забелешка на опозицијата, кога дискутираме за овие сетови на мерки, е дека треба да бидат направени, конструирани на начин да оние каде што треба да завршат народните пари, помошта од владата, треба да ги дадат предлозите, ние да ги инкорпорираме, за да може да имаат максимален ефект. Она кое што сакам да го кажам, малку поширок контекст за да дојам до поентата, е дека 55.000 луѓе досега останаа без работа, само Црна Гора и Литванија се полоши од нас во Европа. Во 4 сета на мерки е вложено само 3,5% од бруто домашниот производ, односно повторно трета најлоша земја во Европа, само Молдавија и Албанија имаат помал процент од бруто домашниот производ вложено во сетовите на мерки за ревитализација на стопанството и помош на нивните граѓани. Досега, за бројка да кажеме колку од овие мерки се успешни, 6200 компании ги имаат затворено своите бизниси и ги имаат отпуштено вработените од работа. Кризата се продлабочува, гледаме дека имаме нови пикови, нови бранови, заздравувањето не доаѓа и тоа значи дека јазот и задолжувањето само повеќе и повеќе ќе расте. Она кое што е важно е дека оваа година ние ќе ја завршиме со над 65% долг од бруто домашниот производ, што согласно Мастришкиот критериум ние сме веќе високо задолжена земја. Она што е важно е дека по Евростат ние сме третата најсиромашна земја во Европа, веднаш после Албанија и Босна и Херцеговина. Па тука некој ќе каже за долгот, еве само да ви кажам, од 2019 до 2021 година сме се задолжиле за вкупно 16%, односно 1,5 милиарди евра пари, кои што никој не знае каде се. Ајде да преминеме на конкретното законско решение. Се предлага 10 милиони евра, кои што преку оваа банка ќе бидат достапни за малите и средните предпријатија. И ВМРО ДПМН не е против ова. Да се разбереме. ВМРО ДПМН не е против ниту едно евро народни државни пари кои што треба да завршат во народот и во компаниите. За таа цел на Комисијата за финансирање и буџет не имавме амандман, каде што предложивме оние 33 милиони евра кои завршија во Макпетрол, да завршат на оваа ставка, за да може малите и средните предпријатија да прибават право на овие пари и сега ќе имавме 43 милиони евра. Овие пари се доволни само за 1000 компании, а согласно Заводот за статистика се зема слобода да истражувам, во Република Македонија до 9 вработени има 68.830 предпријатија, а до 49 вработени има 74.278 предпријатија. Она што е исто така важно, кое што сакам народот да го знае, дека во овој предлог за измена на законот почесто се менува името на банката на државата, него структурата за да може да се користи оваа помош од оние кои што се засегнати. Она што е клучна слабост на ова предлог законско решение, што владата не предвидува сценарио кое што нас ќе не спаси од случајот Евростандард банка. Тоест, не предвидува. Заменик, фаќате се за глава и народот се фаќа за глава. И народот се фаќа за глава, преживувајќи ги овие работи кои што вие ги правите на своја кожа и на свој грб. Ова значи дека вие отварате простор за Евростандард сценарио, односно компании блиски до власта да подигаат кредити, а државата нашите пари да гарантира за нивните пари. Па тука веројатно ќе се јави и нов стар под Хонг-Конг кој што ќе треба да посредува, знаете исто како за вакцините, и се ние ќе тонеме, народот ќе се усромашува, компаниите ќе затвараат, ама важно ќе кажеме дека ние сме извадиле еве сет на мерка која што ќе заврши исто како оној викенд за ДДВ, кој што беше апсолутно фијаско, односно како сите досега мерки кои што оваа влада ги извади и со кои што не закова на дното на Европа и оваа држава официјално во рецесија.
Со оглед дека знам дека ќе има реплики и ќе кажете што направи владата на ВМРО ДПМН, еве ќе ве претркам и ќе ви кажам. Од 2011 година навака таа влада на ВМРО ДПМН е кој е во однос на економија Формула 1 во владите на СДСМ од 2016 година навака, има по овој основ помогнато на стопанството во износ од 400 милиони евра. Значи имаме 400 милиони евра од 2011 година навака, а сега имаме во криза 10 милиони евра. Ете колку оваа влада се грижи за стопанството, за малите и средните предпријатија. Она што исто така клучно, кое што сакам да го нагласам, оваа мерка прв пат се појави во третиот пакет, се повторува во четвртиот пакет, а внимавајте, се пресликува и во петиот пакет. Па така да ние имаме цело време пресликување на овие мерки, а немаме операционализација. Токму ради тоа ќе се затвараат 6200 компании и токму ради тоа 55.000 луѓе ќе останат на улица и без работа и без екзистенција во пандемијата, во која што ние можеме да служиме за пример како не треба економски и финансиски да се справиме со оваа криза. Ако навреме ги операционализиравме овие мерки кои што се добри и за кои што не обвинувате дека ги кочиме, а ние ви упорно ви кажуваме дека се она кое што има ковид предзнак да го ставите, да направиме една ковид седница, па да видиме после кој ги кочи работите, а кој префрла топка на тереното на половината на опозицијата, за да после покрај тоа што е неспособен да го сработи да обвинува дека некој друг го закочил, па еве 4 години не направивме ништо, ама заради тоа што опозицијата не кочи, ние не можеме да го операционализираме. И за тоа колку вие сте заангажирани за малите и средните предпријатија, говори тоа дека го имате комплетно промашено воведот во законот и дека комплетно ги имате промашено оние содржини кои што се во главата 2, односно цели, начела и основни решенија на предлог законот. Таму имате пишано дека ова е за микро, мали и средни предпријатија, а во членот 13г став имате големи трговци. Што значи дека вие во содржината сте предвидели ентитет кој што го немате, замислете во воведот и во целите нова предлог законско решение. Па кога не можете еден закон да напишете како што треба и кога сакате да фатите слалом за да некој друг ги користи пари, а народот да ги враќа назад, ќе се соочуваме со вакво фијаско во економијата. А какво е тоа фијаско? Од 1,2 милиарди евра конструирани средства кои што требаше да влезат, само 350 милиони евра се внесени во стопанството и во граѓанството. Никој не знае каде се тие 850 милиони евра. Ке имате 55.000 луѓе кои што го изгубиле работното место. Ке имате деторизирање на сите вредности во сите сфери во економијата, дали била индустријата, дали биле сите други работи. И ова ќе кажам, јас сум спремен да комуницирам со бројки и секогаш кажувам дека се почивам на бројките искомуницирани од релевантни институции или од релевантни функционери како министер за финансии, премиер, вице-премиер за економски прашања, заменик министер за финансии. И ова го имав можност да го искомуницирам од онаа брошура која што ни е дадена од Вестминстер фондацијата, односно која што ни помага во собранието при Комисијата за финансирање на буџет, и таму јасно може да се види какви се ефектите од овие мерки кои што вие ги превземате. Се надевам дека колку толку ќе сватите каде оди цела оваа работа. Се надевам дека ќе се подосвестите и ќе разберете дека овие мерки кои што ги конструираме и за кои што земаме народни пари треба да завршат таму каде што е потребно и треба да бидат цели и исходни. Не ни врши работа и ние да ве напаѓаме и вие да се браните, ако од мерките реализирате само 33% апостроф, кажан, процент од министерот, од вице-премиерот за економски прашања Фатмир Битики. Фатете се за работа и почнете да работите. Ваквите паушални решенија само ќе ја предлобочуваат Република Македонија во уште поголема криза и нема да донесат ништо ново. Само за подсетување на точката што дискутиравме претходно за консултантски услуги, пари што ќе се задолжиме, ќе се потрошат повеќе пари од овие 10 милиони кои што треба да завршат во онаа убаво кажано шема, затоа што се што е економија во држава во изминативе 5 години е шема за да завршат парите кај некого, да им се помогне на малите и на средните предпријатија. Благодарам.